Вице-премиерот Кочо Ангишев се пофали дека за два месеца новата влада без никаква реклама и ролчоа успеала да донесе 8 нови инвестиции со вкупна вредност од 73,5 милиони евра. Но 4 од нив се веќе познати на јавноста уште од времето на ВМРО-ДПМН. Дел имаат фабрики и вработени во турзоните. Значи, точно е дека овие компании доаѓале во Република Македонија и разговарале, но точно е дека овие компании немале договори и не се договорили. Точно е дека овие компании ние ги договоривме по новите критериуми и тоа е апсолутната разлика. И во моментов се разговара со 30 нови компании кои што се во завршна фаза на разговори и ќе ги добиете нивните имиња недела за недела, така како што ќе бидат подпишувани. Според Ангјушев, во компанијата Кастел, која е стар инвеститор и има фабрика во Македонија, ќе се склучи договор за нова инвестиција од 30 милиони евра, и тоа според новите услови за субвенционирање. По новите критериуми, во понеделник владата ќе подпише договори со компанијата ВИК, која исто така е веќе присутна во земјава. Нови договори се подпишани со турската Чагата и Кабло и Мурат Вајеринг Системс. Ангјушев најавува уште 6 стари инвеститори кои ќе склучат договори по новите услови за помош. Опозицијската ВМРО-ДПМН не реагира дека СДСМ само ги продолжува нивните договорени проекти. Нула нови странски инвестиции и нула нови отворени места. Ова е билансот од катастрофалните економски политики на деструктивното и расипничко владење на неспособниот економски тим на СДСМ. Се друго е лага и фалење со резултатите постигнати во време на претходната влада на ВМРО-ДПМН. Според проекцијата на владата, странските инвеститори кои се веќе присутни во земјава, според новите критериуми ќе имаат можност да земат поголеми субвенции. Исклучок има само кај три кои изминатиот период не плаќале придонеси за вработените, а оваа влада такво нешто нема да дозволи. За економскиот развој во буџетот годинава се предвидени 50 милиони евра, но ако има потреба од повеќе, ќе се обезбедат со ребаланс. Помош е предвидена за компаниите кои ќе даваат поголеми плати од 300 евра. Странските компании кои ќе соработуваат со домашните исто така ќе добијат субвенции, а ќе се субвенционираат и бизнисите кои ќе освојуваат нови пазари.